Образовните програми што ги нуди Американската амбасада во нашата држава и колеги ќе зборат и за волонтерските активности, односно слободно активностите, како младите би требало да бидат повклучени во секојдневното општество. Јас ќе зборам за Фулбрајт програмата, која веќе е во тек, објавувањето на конкурсот. Исто така и за Глобал Юград, која овозможува еден семестар студирање во Соединените Американски држави, и за Фулбрајт програмата. Што треба да знаат вашите гледачи е дека сите програми што ги нуди Американската амбасада, сите трошоци се покриени. Од виза до повратна карта, значи стипендиите што се овозможуваат преку овие програми, ги покриват буквално сите трошоци. Аплицирањето за било кој од овие програми е онлайн. И тоа што е најбитно е merit based, односно само тие што ја заслужуваат стипендијата и ја добиваат. Ние имаме многу алумни од Универзитетот Гоце Делчев што аплицирале, има заинтересирани деца, но секогаш е подобро кога има повеќе. Сите објавувања на сите конкурси што ги нудиме ние се објавени во нашата веб-страна, значи во веб-страната на Американската амбасада, исто така и во социјалните мрежи како што е Facebook или Instagram. Ако ја посетуваат почесто веб-страната на Американската амбасада, ќе ги добиваат сите потребни информации. Денеска еве им дадов и некој флајерчиња, кај што го имат моето имејл адреса и моите контакти, така што може да ме прашуваат за било кој прашање што оние би го имале, додека ја пополнуваат било која од апликациите кои се нудат. Добро е да имаме поголем број. Јас се обидувам да бидам тука 2-3 пати годишно во Универзитетот Гоце Делчев, да ги подсетиме студентите и образовниот кадар во УГД дека има можности и за академскиот став. Тука може да аплицират за последдокторски студии. Веќе тука денеска со нас видов дека имаме и алумни професори кои биле преку Fulbright Scholar програмата која возможува последдокторски студии. Значи, сега можам да кажам дека со нашите програми ги покриваме сите возрасти, би рекол, од 16 до 55. Не дека не може и по возрастни, по сениор да аплицират, него идејата секогаш да им се дава малку повеќе предност на помладата генерација. Јас можам да кажам дека сум задоволен, но секогаш би било подобро кога би имале повеќе кандидати, бидејќи тогаш конкуренцијата е појака и секогаш можеме да бараме дополнителни средства од Вашингтон за еден одобрат, за да имаме и да покриваме повеќе студенти или повеќе кандидати. Така што, да, добро е, но секогаш може повеќе бидејќи нашите програми од после завршувањето на нивното образование во САД, на сите студенти му возможуваат да бидат членови на State Alumni Global Network или мрежата, кај што сега број на 300.000, значи учесници на овие програми, и тие со автоматизам се добиваат со право да аплицираат за различни проекти кои ги објавуваме во текот на годината преку Alumni Engagement Innovation Fund, и тие фондови овозможуваат покривање на трошоци за проекти од 5, ова година беше од 5 до 35.000 долари. Значи, ако некој е алумн што бил преку програмите што ги нуди Американската амбасада и може да аплицират за овие можности за различни проекти без разлика што е нивната идеја. Ова година имавме и за Tech Camp, имавме и за Disinformation, па имавме исто така за вградење на подобро општество, односно под демократизирано општество. Така што ги има сите можности. Значи, целта на денешната посета на Универзитетот Гоце Делчев во Штип е проектот кој што го реализира Македонско-Американска алумни асоциација во соработка во партнерство со 4 државни универзитети во државата, вклучително и Универзитетот Гоце Делчев овде во Штип, е да се поттикнат младите повеќе да волонтираат и да бидат активни чинители во општеството преку донирање на нивното време во општествено корисна работа. Тоа е една од нашите цели затоа што беше препознаено на ниво на држава дека младите не се доволно и генерално македонските граѓани не се доволно активни во општеството, па затоа решивме преку овој проект да ги поттикнеме младите да се вклучуваат што повеќе во различни хуманитарни, но и друг тип на активности, волонтирајќи го своето време. Другата компонента на овој проект е да се поттикнат исто така универзитетите и училиштата воопшто,
да организираат во наставни активности, односно на младите да им се понудат можност за пристап до знаење и вештини кои што би биле надвор од наставната програма. Во овој дел ги охрабруваме, значи сите факултети од Универзитетот Гоце Делчев кои што имаат одредена идеја за одредена воншколска активност да не контактираат, односно да иницираат формирање на едни такви клубови, при што нашите членови, членовите на Македонско-Американска алумни асоциација, во која што членуваат голем број на докажани и врвни експерти од голем број на области, ќе го донираат своето време и ќе партиципираат во работата на овие клубови. Така што јас се надевам дека ќе има интерес и да се потикне генерално активизмот што повеќе меѓу младите.